Опожарените бараки кај Партизан конечно заминуваат во историја. Со расчистување на овој простор, кој со години беше запуштен и претворен во депонија, го враќаме во функција на граѓаните. Нашата цел е оваа локација да ја уредиме и да ја подготвиме за идната намена: изградба на основно училиште, предвидено во важечкиот и новиот ДУП. Со тоа од небезбедно место правиме простор кој ќе им служи на децата и на идните генерации. Во тек е изградбата на автопатот кон Битола, проект кој беше чекан со години. Нашиот следен чекор е изградба на нов, современ пат од Фариш до самиот влез на Прилеп. За прв пат во историјата, нашиот град ќе биде целосно поврзан со современи сообраќајници и кон главниот град, и кон нашиот најголем конзулски град. Ова не е само асфалт, пријатели. Ова се вените и артериите на идната економија. Во нашата програма, грижата и вклученоста на лицата со попреченост е една од главните столбови. Во соработка со организациите кои работат во оваа насока, ќе изградиме долгорочни политики за пристап до образованието, здравствените услуги, транспорт и јавни простории. Ќе создадеме посебни програми за нивно вработување и обука во јавниот сектор и во локалните институции. Ќе ги поддржиме микробизнисите, социјалните претпријатија и заедничките иницијативи, затоа што економската независност е темелот на човечкото достоинство. Изработивме современ урбанистички и просторен план кој ќе го трансформира нашиот град во жива, функционална и модерна средина. Мостот на хармонијата, символ на поврзување и развој. Во текот на нашиот мандат, Гостивар ќе добие нов мост над реката Вардар, мостот на хармонијата. Тоа ќе биде современо инфраструктурно дело со четири сообраќајни ленти, патеки за велосипеди и безбедни тротоари за пешаци. Зелен хуман град ја застапува визијата за нула отпад, каде што ќе има поставено компостари низ целиот град и примарна селекција за селектирање на отпадот. Потоа, како втора точка е загадувањето, каде што ќе бидат поставени мрежа на мерни станици низ целиот град, каде што индустријата ќе биде опколена со мерни станици.